Почитувани гледачи, добра вечер. Следува ново издание на емисијата Ваш термин. Ова е прво издание во новата 2018 година. Денес е голем празник и би сакала на почеток на сите да ви го честитам Божик. Значи, среќен Божик, срекна нова 2018 година, да сте здрави, живи, срекни и весели. И се надевам и дека во оваа 2018 ќе се дружиме заедно со емисијата Ваш термин и се надевам дека сето она што ќе го говориме во следните емисии во оваа година ќе биде корисно за вас, бидејќи, како што знаете, разговараме за одредени заболувања, ви доставуваме информации, а пак ваше е нели навреме да реагирате ако препознаете некој од симптомите, за да нели се реши проблемот со кој што се соочувате. Па рете и да го започнеме денешното прво издание во новата година на Ваш термин. Значи, со мене веќе во студиото е доктор Албина Манева Крстевска, која што е специјалист ортопед хирург и ќе говориме за она вечна тема кога станува збор за проблемите кај децата со сколиозите, со деформитетите на рбетот. А знаеме дека во последниве години наназад и како овој проблем е застапен кај децата. Значи, пред се да ве поздравам, доктор Албина, да ви посакам срекна нова, срекни божикни празници и успех во сето она што го работите. И се разбира да ве поздравам и да ви посакам добри дојде. Благодарам и јас на вас и на сите ваши гледачи, они кои пратат вашата телевизија. Им пожелувам се најубаво во новата година, им го честитам Божик и сите празници кои следат во јануар. Така, а ги има повеќе и така да се надевам дека убаво ќе се ги прослават сите овие празници кои што се многу значени за нас. Кажав дека ќе говориме за сколиозата, кој што е навистина многу чест проблем кај децата. Вие тоа многу добро го знаете, бидејќи го работите тоа секојдневно, па на почеток да ни кажете што представува сколиозата всушност. Да. Јас за сколиозата секој со задоволство зборувам и целиот мој работен век сум го посветила на сколиозата. Значи, со сколиоза се занимавам и ја пратам и се бавам со незиното лекување кај децата во развој веќе од некаде 82-83 година. И за себе имам огромно искуство и постојано учам и постојано учење за тие деца кои има таков проблем. Знаете, ова емисија е прва во ова година и ја сакам на сите тие кои има таков проблем, деца и родители кои се бескрајно загрижени за своите деца, да им подарам надеж дека сколиозата може и како да се лекува и да им покажам како тоа е можно и да знаат што треба да прават и како тој проблем може да се реши. Се разбира, не може на секаде да се реши, меѓутоа секој проблем треба да го разберете за да најдете решение. Значи, суштината е да разберете што е тоа сколиоза, како таа делува, како таа се влошува и каде треба вие да делувате за да можете да го вратите рбетот во првобитната состојба. Значи, сколиоза не е заболување пред се. Така. Значи, сколиозата е деформитет кај децата зборувам, значи кај децата деформитет во развој. Значи, при кое рбетот зазема една спирална форма. Значи, се извртува како спирала. Так. И затоа што јас имам избрано и некои слайдови за да им прикажам. Значи, целта ми е да прикажам како треба да гледаат на тоа, на тој деформитет, како се гледа. Значи, тоа е тродимензионален деформитет. Значи, тоа не е некое странично искривување, па сега ќе го турнеме малку, па ќе го корегираме. Значи, тоа е тродимензионален деформитет. Значи, замислите една спирала, значи, како таа се извртува околу една надолжна осовина. Так. Значи, и јас ќе ви прикажам што во таа спирала зема учество кои делови на телото, практично целото тело. Так. Значи, и она што го гледаме, и она што не го гледаме. Так. И во тек на тоа извртување се разбира се менуваат многу работи, се менува и вашиот поглед на надворешниот свет, вашата рамнотежа,
начинот како вие ја задржувате таа исправена положба. Mm-hmm. Значи, све е изменето и само ние треба тоа да видиме каде практично заглавува тоа одвртување и како тоа одвртување да го направиме за да можеме да дојдеме во исправена состојба и во нормален арбет. Mm-hmm. Јас би сакала да го покажете првиот слайд. Ајде, одрежи, а нека пуштат првата фотографија, така? Значи, ова е една многу голема сколиоза на пациентка која е возрастна. И тука се гледа практично, таа ја избрав да ви ја прикажам, затоа што се гледа практично нејзиното извртување, комплетното извртување. Так, навистина е доста видливо. Да, значи, во нормална состојба, значи кога ја гледате арбетот, главата, рамениот појас, градниот дел, лумбалниот дел и карлицата треба да бидат во една фронтална рамнина. Так. И не треба да има никакво испакнување, значи према назад или ротација према назад. Така. Значи и тоа госпоѓа Шрот го има нацртано како едни квадрати, значи правоаголници, кои се наредени едно на друго и кои фаќат одреден дел од карлицата, ломбалниот дел, торакалниот и горе. И тие во нормална состојба се наредени едно на друго и се паралелни и се под правоагол. Значи, аглите се прави. Меѓутоа, ако ќе почне да се извртува арбетот, да ротира, тогаш тие правоаголници стануваат зазема трапезоидна форма и во овој случај, како што е на сликата, значи тие заземаат положба на триаголници. Така. Триаголникот има еден, значи една страна која е најдолга, значи странично, и има дел врвот на триаголникот. Значи, кога ќе го наблюдувате врвот на триаголникот, ќе видите дека тој врвот на триаголникот секогаш патува према напред, а широкиот дел оди према назад. Така. Меѓутоа, ќе забележите дека врвот на триаголникот во средишниот дел, во средишниот дел, врвот на триаголникот е на лева страна, додека, во овој случај се разбира, додека горниот и долниот триаголник, врвот на тој триаголник е на десно. Тоа значи дека горниот и долниот триаголник се вртат на една страна, така, додека средишниот дел се врти на друга страна. И при таа ротација, значи не ротира само телото, значи градниот кош, лумбалниот, ротира главата, ротира рамениот појас и ротира карлицата. Така. Значи, она што е важно при прегледот, значи кој ќе се види сколиозата, важно е да се види, значи какви пореметувања има, тоа е една работа. Друго да се види кои се тие мускули кои се најмногу зафатени и кои го кочат излекувањето и да се види каков е профилот на арбетот во обичаено, затоа што имаме такво извртување, во обичаено е се намалени, значи класичната торакална сколиоза, намалени се физиолошките кривини на профилот. Значи физиолошката кифооза е намалена и оди во лордоза, односно вдлабнување имаме во градниот дел. Значи тоа е многу важно да се знае, затоа што е клучно во лекувањето. Во колку вие тоа не го знаете и го занемерувате, гледате само то странично да го турнете према. Значи, вие нема да излекувате сколиозата, ќе ја влошите. Значи, основното е да се врати назад. Значи, кога ќе направите деротација, вие практично го враќате, ја коригирате таа патолошка лордоза, ние викаме. Значи, страшно намалување на функционалната, на физиолошката кифоза и во тој случај градната коска и ербетот се приближуваат. Така. И се издеформира, значи, како вид на елипса, се истегнува целиот граден кош, со тоа што имаме
Јас тоа ќе го прикажам после, да може да сватат луѓето за што зборувам. Значи, имаме едно испакнување назад, имаме едно испакнување напред и едно вдлабнување, значи, од спротивната страна од конкавитетот и вдлабнување од предната страна, така, на градниот кош. Значи, градниот кош, место својата нормална, нормална форма, тој поприма, се извлекува и со тоа ги поместува и органите во градниот кош, значи срцето, белите дробови, со тоа што белите дробови од конкавната страна толку се потиснати да дишењето е тука намалено, а дишењето во од страна на конвекситетот е страшно, значи форсирано, зголемено, и ќе ви кажам зошто, значи во колку тоа не го земете во предвид, значи тогаш самото на самите вежби, така, и дишење кои не водат сметка за тоа, можат да ја влошат самата сколиоза. Затоа што при таа ротација самите прешлени, значи не само телото, и самите прешлени ротираат. Така. Значи тие ротираат кон конкавитетот, меѓутоа на самите прешлени имате од страна, во градниот дел имате ребра. Значи, ребрата исто ротираат, меѓутоа ротираат и по нивната надолжна осовина. Значи, имаме многу ротации, значи, во еден сегмент кој ротира, има други сегменти кои исто така ротираат, и на нив исто се прикачени мускули кои исто така се заглавени, и практично имаме една сублуксација на целиот рбетен стол, кој вие со во колку не го гледате тоа од сите страни, тродимензионално, немате шанса да го коригирате. Така. Не можете да стигнете колку до корекција. Колку всушност една сколиоза прави пореметување и на работата на сите органи кои што значи, се прави пореметување, так? Прави пореметување на сите органи во градниот кош. Така. Наиме, тука се белите дробови, значи немаме добра оксигенација. Срцето и големите крвни садови, значи имаме проблеми со циркулацијата. Имаме тоа оди и со проблеми со циркулацијата во мозокот. Потоа имаме проблеми со органите што се во стомашната шуплина. Так. Значи, све ви е изместено. Е можете да го покажете вториот слайд. Значи, гледајте тука таа истата пациентка како е све извртено. Значи, меѓутоа, најмногу се извртени самите ребра, кои кои прават огромни деформитети, така, и кои се многу тешко да ги вратите назад, затоа што во колку долго време, значи при овие огромни сколиози, тие заземаат, тие се деформираат, заземаат некои ангуларни форми, можете наредниот слайд, така да кога ќе се наведне пациентката, ќе видите еден огромен, една огромна грба, еден огромен гибозитет. Да. Значи, грбата ја прават ребрата. Кое е неправилно, всушност? Значи, забележите, ребрата ја прават грбата и забележите го онај дел долу што е длабнат. Да. Практично, ако не работите на тоа, вие и не можете да го коригирате. Значи, тоа е суштината на тродимензионалната корекција, значи и суштината на тродимензионалниот корсет. Так. Колку степен е оваа сколиоза, од кој степен, дали може да ни кажете? Ова е преку 100 степени. Значи, тоа значи дека е многу голема сколиоза? Тоа е огромна сколиоза. Да. И вие го имате ова доведено во ред, така? Меѓутоа, не, ова беше девојче кое се лекуваше многу успешно. Така. Меѓутоа ова не е идиопатска сколиоза. Таа имаше проблеми на ниво на нервниот систем. Така. Имаше одредени аномаличности. Имаше разлика во должина на екстремитетите, во обем на екстремитетите, во обем на значи поголеми значи, проблеми така. Тука се работи за една невролошка етиологија. Иако
Мислам дека ние направивме тога ише и магнетна резонанца, направивме и сите испитувања невролошки, нешто посебно не испак, не кажа. Меѓутоа, од страна на неврохирург не требеше нешто да се интервенира. Меѓутоа, таа асиметричност која е вродена, така е родена, значи си даде свој голем деформитет. Таа престана, значи во период кога требеше најмногу, значи во период на пубертетот, заради фамилијарни причини престана да ја лекуваат и дојде до оваа ситуација. Мислам дека таа веќе не е ни во Македонија. Меѓутоа си функционира, така. Не мораше да дојде до тука, меѓутоа, знаете како, тоа би сакала и да кажам. Добро, доктор Албена, се извинам што ќе ве прекинам, зашто кога ќе видам вака навистина голема сколиоза, еве, рековте дека ова е можеби покомплексен проблем, меѓутоа има и како што кажавте сколиози кои што се нели кај деца. Како може родителите толку да не забележат дека почнува нешто да се случува? Зошто навреме некако не се реагира? Кога треба да се реагира? Еве да им посочим на родителите. Што се тие први симптоми, први знаци кои што треба да ги забележат кај децата за веднаш додека е уште помал проблемот да може да се реши со помалку напор, со не знам како да кажам. Зошто мора да се доведе до ситуација да толку голем степен сколиоза се добие? Не, ова не, општо да зборувам, општо зборувам не е сега, не, општо зборувам, да. Тоа е запуштен случај. Да, општо зборувам бидејќи се тоа зашто е да биде, случај зашто и да не се реагира ова девојче требаше да биде оперирано кога почнало да се влошува и така натаму, не мораше да биде, значи ова е, знаете, не, велам општо сега случај, говориме, да. Во многу случаи самите родители се виновни за она што им се случува со децата. Затоа што треба да приметат? Што е тоа што треба да го приметат кај децата? Вака сега. Има ли она некои... што треба да се примети. Јас и после ќе ви го така. Значи ќе ви посочам, имам такво дете снимено. Така. Значи прво е држењето на телото. Така. Значи обично тие лошо се држат и го скратуваат телото. Значи не се држат исправено, него одат со крлицата према напред. И некако целите се како како да ви кажам, олабавени. Значи не лошо седат, целите немаат исправена положба. Не се ни трудат, да. Немаат исправена положба, седат искривено. Главата е држат обично на една страна. Држат носат тешки торби. Тоа се деца кои не се бават со никаков спорт, иако и кај деца кои се бават со спорт има сколиоза. Така. Али во главно ви кажувам. Потоа почнува да ги скривуваат чевлите. Родителите забележуваат дека обично мајките тоа го забележуваат. Понатака едното рамо го држат повисоко. Кога ќе се наведнат се гледа некое асиметрично испакнување. Во главно тоа е еден деформитет кој не дава болки. И затоа не може. Значи не се жали детето на ништо и знае многу брзо да дојде до огромни влошувања и тоа ќе ви биде прикажано. Да речеме, може во една година да избега за 20 до 25 степени сколиозата. Значи тоа обично се јавува кога децата ќе почнат да растат нагло. Така. Пред пубертет почнува да растат нагло и тогаш во тој раст тоа се случува, стануваат малку незграбни во одот, гоменуваат. Значи сепак има во одот. Се плеткат, почнуваат едното стопало да го вртат према внатре. Несмасно одат. Како да ви кажам. Значи треба се внимава и да се... И сега родителите, како да ви кажам се, има деца кои во тие години се кријат од родителите. Така. Под облеката може да се скрие. Има деца кои се пополнички и тоа не може баш многу убаво да се види. Меѓутоа има и други елементи кои се важни. Да речиме, се открие многу често на систематски преглед. Значи на систематски преглед имаме две крајности. Или откриваат рано, и мала сколиоза, или воопшто не откриваат ништо. И, значи, зависи докторот што го прави тоа, колку... Ако се пропушти тоа, тука, значи... Да, колку сака тоа да го
да го направи како што треба, а некогаш може да се случи и детето да избега од школу и така да се скрие, не е важно. Понатаму останува да им се објасни на родителите, зашто тие се упатени до ортопед, да им се објасни на родителите дека е тоа деформитет кој треба веднаш да се лекува. Значи, не треба воопшто да се чека. Так. Оно што вие кажете, во колку се почне веднаш со адекватна терапија, значи, тогаш детето може да избегне носење на корсети, големи деформитети, значи, комплекси. Значи, кога е во мал степен, може само со вежби, со некои... Може и со вежби. Така да се среди. Видите, и во поголем степен може само со вежби. Меѓу тоа, тоа бара на детето да му се објасни деформитетот, да му се објасни што треба да направи. Не се тоа обични вежби, разбирате? Не се тоа обични вежби кои ги прават, да речеме, по нашите установи, физикални терапии, групни вежби, обшти вежби. Не. Значи, тоа е вежби кои се пратени со многу важно дишење. Значи, тоа се вика ангуларно дишење, со кое фактички вие ја коригирате сколиозата и ги враќате ребрата назад. Значи, за секој пациент, значи, треба прво да се направи детално испитување, вклучително невролошко. Во колку имате сомнение, морате да го испратите до невролог, морате да направите магнетна резонанса, ако имате сомнение дека има нешто. Затоа што при невролошкото испитување испитувате и сензибилитет, испитувате рефлекси, гледате детето дали има добра рамнотежа, како оди. Значи, за прв преглед вие треба да му посветите барем еден час. Така. Значи, да видите сите аспекти, да ги видите на тоа дете и да видите со што треба да се започне и да му се објасни на родителите. Има родители кои тоа го сваќаат сериозно, има родители кои им е поважна работата, го занемаруваат, мислат, добро, нема проблем, ќе се исправи со растот и така натака. Меѓутоа, после тоа, е еден дел од децата, не сите. Значи, не се сите лоши сколиози, меѓутоа, еден дел од децата се влошуваат многу и потоа се бара, се бара чаре, нели така? Кога се вметнува корсетот во санирањето на сколиозата, до кој степен, кога е деформитетот? Кога значи, тоа е задолжително да се вака, носи корсет? Тоа, такви правила, строги правила нема. Нема. Зависи од... Значи, важно е, се започнува со, значи, со посебен, тродимензионален, корективен програм. Како што кажува. Значи, тоа опфаќа постурална едукација, значи да се промени држењето на тело, корекција пред огледало. Значи, важно е мисловниот процес на детето да се промени. Значи, мисловно да замисли како треба тој да се држи. Рамената, градниот кош, крлицата, нозете. Одот се коригира. Значи, вие треба да работите со него, да го научите како треба да оди, како треба да седи, како треба да стои. Како треба да држи главата, има посебни вежби за тоа. И тоа треба тоа свесно да го прави. Потоа да го научите како треба да диши. Значи, дишењето во овај случај, значи, тука и игра улога, значи, белите дробови, форсирано вдишување, форсирано издишување и то гласно. Овие деца со големи деформитети имаат ослабнато дишење. Така. Имаат слаба циркулација, имаат слаба оксигенација, многу често се конфузни, не јадат, мускулатурата им е слаба, млитави се и така натак. Значи, треба сето тоа, значи, да се на... И кој во тек на самата вежба која ја прави, значи, треба да знае кога вдишува и треба мисловно да се поврзи со самата вежба и да знае кој ќе вдишува, што прави и што се случува. Разбирате? Тек тогаш, и кој, тек тогаш има ефект. Така. Значи, треба да му се објасне, да дето, јас им цртам, им објаснувам, тоа не може одеднаш да го свати. Меѓутоа, во тек на... Во тек на третманите,
Значи, тие почнуваат да сваќаат, соработуваат и веќе знаат што треба да прават. И има одредени, се прават и одредени манипулативни, има манипулативна техника, се користи исто. Јас користам и биорезонантна терапија, користам и одредени масажи. Таму кај што треба, кај што има големо увртување и кај што треба да се помогне да се релаксира мускулатурата, некои користат и некои вибратори. Значи, за да може таа мускулатура да се олабави и да можете вие после и да ја деротирате и да направите издолжување, елонгација и се да го вратите на место. Јас ќе ви покажам како е тоа можно, практично, затоа што јас никогаш не сакам теорија да кажувам. Така, ајде, тогаш може да погледнеме следната фотографија. Следната снимка. Овде ви е покажано. Значи, што се случува? Што се случува? Гледате ногата како се извртува, крлицата се извртува, значи, рамениот поја се извртува и главата. Значи, како све сега кога се прави корсетот, мора да се води сметка. Значи, прво, значи, се почнува со ортопедски влошки. Така. Значи, мора ортопедски влошки да има. Од многу причини, сега да не навлегувам, меѓутоа мора да има корекција прво на основата. Јас секогаш викам, значи, куќата треба да има темел, нели така? Ако темелот ви е крив, вие горе можете, не знам што, какви конструкции да правите, се ќе ви падне, ќе се сруши, или ќе биде криво. Понатаму, значи, влошки. Понатака, треба да се направи корекција на карлицата. Со вежби, значи, ќе ви покажам одредени мускули како делуваат, значи, ломбопелвична мускулатура, пелвофеморална мускулатура, како тие, нивното еднострано скратување, како влече и како еротира карлицата во неколку рамнини, во три рамнини е извртена. И јас затоа и се лутам кој ќе видам корсет, кој воопшто е како кошница го зема, ја зема карлицата и воопшто не водат сметка дека тука треба има игри на притисоци и треба да оставите место каде, значи, проширување како карлицата вие треба прво да ја наместите, за да можете вие горе да одите, нели така? Значи, ќе видите корсетот како изгледа, има испакнување, има влабнување, има отвори и така натаму. Ајде, понатака. Фотографија. Понатаму може да одиме. Може ли следната фотографија одрежија да пуштите? Ево. Е, сега ова е околу дишењето. Значи, стрелките покажуваат. Значи, овде гледате еден прешлен и гледате едно ребро кое е вградено на тој трансверзален процесус или попречен. Значи, тоа што е десно, тоа е фактички прешленот. Значи, ова е во средината, е прешленот. Ова кругчето, тоа е реброто, а напред е градната коска. Значи, она што ви кажав, како се деформира градниот кош, значи, градниот кош не треба вака да изгледа, нели така? Така. Значи, при она правоаголно дишење, вратите сликата, ако сакате, при тоа правоаголно дишење, практично, ние го осумеруваме воздухот таму кај што тој помалку циркулира. Значи, кон конкавитетот, таму кај што е стрелката нагоре. Значи, а таму кај што е надолу, значи тука треба да го сме да го намалиме дишењето и да го смериме на другата страна, а овде е вежбата за намалување на гибозитетот кој е пратено со дишење. Гледате горе гибозитетот каков е и како пополека се намалува. Значи, во текот на таква значи, има вежба која, која се прави во наведната состојба каде што максимално е коригирате лордозата торакална и тогаш со дишење го смерувате дишењето кон она влабнување, за да го вратите назад и да можете да направите добра деротација. Понатаму. Може сега следната фотографија. Значи, тука ви имам прикажано еден дел од мускулатурата како влече. Значи, делот кај што е сколиозата, гледате десно, значи, е повлечен надолу, значи ребрата одат према долу, а другиот дел кој што оди према напред, ребрата се во состојба на инспирација, во состојба кога вдишувате. Така. И
Тука циркулација нема. Значи, вие, ако ги ставите раците тука на градниот кош долу и вдишите длабоко, ќе видите како, значи, градниот кош се, се подига прво така. И се движи према напред и назад. Значи, јоди нагоре. Нели така? Меѓутоа, во ова положба, значи, левата страна, во овој случај, левата страна не диши. Многу слабо диши. Така. Значи, и зато дишењето... Како што велевте и предходно, е многу важно. Дишењето треба да биде длабоко и многу гласно. Значи, кога ќе им кажам на децата, прво тие се срамат и се чудат што им кажувам и зашто тоа го барам. Значи, треба значи, да многу слуша, гласно да издишуваат и многу гласно да, да вдишуваат. Дури некои терапевти користат армоника или свирче, за да може да ги, да ги натерат. Што повеќе значи, многу е битно тоа да биде форсирано. Максимално вдишување и со максимално спуштање на диафрагмата. Значи, тука игра улога диафрагмата, затоа што диафрагмата се, таа се е прикачена на долните ребра. И како што е изместен градниот кош и таа е изместена, значи, таа игра клучна улога. Значи, диафрагмата при вдишување се спушта, а при издишување треба да се подигне и тогаш треба и да се стегне стомачната мускулатура и да го исфрли воздухот. Значи, тоа е, тоа така се работи. Значи, не може да, да се работи... Да се доведе се да. Ори, така. Да. Понатака... Може сега следната фотографија? Значи, тука на следната фотографија ќе видите илиопелвичната мускулатура. Значи, пелвофеморалната мускулатура, илиопсоас. И имате квадратум лумборум позади исто, кој има значителна улога, особено при ниските лумбални сколиози. Децата кои имале екстремни можности за вежби, корекции, така. Дури правеле и шпаги, ќе видите дека тоа не може да го направат. И тука треба да се работи на издолжување на мускулатурата. Значи, основно е да се работи на одредена мускулатура. Треба да знаете која и како да е. Вие истегнете и издолжите, а другата да ја скратите, затоа што таа го држи одредениот дел на телото во една фиксна положба, кога вие можете да туркате колку сакате, не можете да го коригирате. Додека не се лабави, така. Понатаму. Ајде, следната. Следната фотографија. Значи, формулата за успех е тродимензионалната корекција. Тука, ја затоа сум ја избрала и така сум и едуцирана со таа терапија по Шрот, која мислам дека, дека е најдобра терапија така. За, за лекување на сколиози. Ако може наредната следната. Снимка. Меѓутоа е комбинирана со корсетот по пошено, кој е, се вклопува во таа во таа шема и затоа во Германија, иако доктор Шено е французин, меѓутоа германците најмногу имат прифатено шено корсетот и најмногу го работат шено корсетот за за разлика од во други земји, дури во Франција толку не го работат колку во Германија. Дали може да добиеме нареден слайд? Ето така. Значи, може ли следната фотографија режија да ја пуштите? Ето така. Значи, тука ќе ви прикажам два случаи, два до три случаи на деца со огромен деформитет. Така. Значи, тоа се деформитети кои се кон 50 и преку 50 степени. Јас ги имам скриено од децата, мислам, ако некои се препознае, можат само тие да се препознат. Јас се извинувам што, што ги прикажувам, меѓутоа мислам дека никој не може да ги препознае, освен тие самите себе. И ова го правам за да другите, да ги охрабрам другите деца и родители, да видат што може за 6 месеци да се направи зојна сколиоза од преку 50 степени, кај деца во брз развој, која деца кои многу брзо растат, така да вие на снимките ќе видите, значи, од првата снимка да после 6 месеци ќе речете ова не е тоа дете. Значи, тие растат страшно брзо, а и телото им се им поприма веќе сосема здрав изглед, така да тоа е можно и за побрзо време, меѓутоа ако вие работите секој ден со нив. Значи, тоа е можно и за
6 недели, и за 2 месеци, и за 3 месеци, меѓутоа треба да се работи по 3-4 часа секој ден, меѓутоа тоа не е возможно. Затоа малку е дроби и 6 месеци не е голем период. Значи, тоа е едно девојченце со една голема сколиоза, со еден ваков изглед, гледате каков гибозитет има, десното рамо подигнато, понатаму. Може следната фотографија. И ќе видите како изгледа сега. Значи, ова, значи, ова е после 6 месеци. По 6 месеци. Значи, таа е неизлечена, меѓутоа е значително... Колку степен е искоригирана за 6 месеци, доктор Албена? Од прилика е. Ја снимам сега во јануари. А, така. Така знаете. Затоа што никош не ги снимам пред 6 месеци. Аха. Значи, 6 месеци треба од последната снимка за да можам... Да повторно да направи снимка. Ајде, следната. Меѓутоа, изгледот е значително по-добре, да, може да, и фотографијата да се види, да. Значи, ова е незиниот, ние го викаме гибозитет. Добро, значи, кога таа е грбата наведне, која, така? Го прави, која го прави, таа беше некаде околу 4 сантиметри. Да. Значи, ајде. Сега е тоа намалено минимум за 2-2,5 сантиметри е пониско, мислам. Тоа е, значи, тоа е тоа истото дете. Така? Да, ево гледате колку е спуштен гибозитетот. Значи, кога се наведне, не, не се забележува понатака. Ајде, следна фотографија. И ова е она држењето, млитаво држење, гледате карлицата каде е избегана. Значи, целата е олабавена и фактички имаме колапс на телото. Така. И на арбетниот столб. И сега ќе видите како изгледа понатаму. Ево е. Колкава, значи, промена. Значи, огромна е промената понатаму. И колку е израсната и колку е сменета воопшто. Ова е, значи, ова е истото девојче со корсет. Ево вака изгледаше на корсетот. Ова е, значи, шено. Во текот на лекувањето го носеше и корсетот. Да, да, така? Да. О, не може така, знаете како. Имате терапевти кои се стрикно против корсети. Така? Меѓутоа, корсетот, ако е тродимензионален и ако е пратен со тродимензионална физикална терапија, резултатите се феноменални. Ме разбирате, значи не секој корсет. Так. Значи корсетот треба да биде направен по принцип на, на тродимензионалност. Значи, никако треба, поинако. Никако да поинако. Резултат, так. Иначе тоа ќе биде оклоп кој само ќе ќе влоши сколиозата. И никако не треба на рамената да се става ништо. Значи, вие треба да го издолжите нагоре. Так. Не, вие, ако не водите сметка, овде не знам дали се гледа, али јас имам оставено простор позади. Так. Значи, таа ако ќе вдишува, за да може ја да... терам, значи, грбчето да дојде до, до корсетот. Да. Значи, тоа е еден празен простор кој треба да се исполни позади. Како што беше прикажано на циркулирање на воздух. Так. И гледате, има толку простори, така да таја... Така. Доктор Албина, да ве прашам, кога зборам збор за корсетите. Вие одлучувате според она што ќе го диагностицирате кај детето, како тој корсет да се направи, и да кусо само корсетот, да објасниме како вака, тоа. Корсетот, значи, јас имам, ми е даден тим во ортопедски, во... Заедно работите? За, не е тоа завод, него Центар за ортотика и протетика, така? Славе. Значи, тие се, луѓето ја разбираат мојата работа и се многу ми даваат можност, значи, ми даваат еден тим со кој јас можам да работам. И... ние работеме тимски, така. Меѓутоа корсетот си го креирам јас. Така. Значи, според детето, сега работаме компјутерски. Значи, во цела Македонија компјутерски се, се зема мерката, веќе не работаме со гипсеви. Така. Значи, и со ортотичарот седнуваме и го правиме корсетот на компјутер. Така. И потоа... Уште по-прецизно од предходно. Многу прецизно. Така. Многу прецизно, затоа што ние имаме и тродимензионална снимка. Така. Значи, то може за тоа треба да се направи мисија. Значи, да, да, како да ти па, на Балконов не знам дали некој има веќе, можда во Хрватска имаат, не знам. Али во, во Србија немаат. Значи, земање мерка со компјутер и така. Значи, тоа може, ви го ја дава, ние правиме пресици, гледаме карлицата како е ротирана, так. И како ја враќаме назад. Се е можно да направите. Елонгација, деротација, работи, се чуда се прават преку компјутер и потоа кога ќе се направи, значи, формата на корсетот, потоа се испраќаат информациите до машина која го дава моделот и на тоа потоа се
пластика специјална, тоа мора да биде според, да. Тоа компјутерско, така. Потоа се сече тоа, па се работи курсет. Го правиме проба, све заедно тоа работиме. Значи ние сме еден тим кој работиме заедно и секој си има своја улога во сето тоа. Так. Значи никој не работи сам. Јас не можам само тоа да го направам без нив. Така, или нормално така. Имаме ли уште нешто од фотографиите? Имаме, да. Да објасниме, ајде. Значи, исто се работи на, на овие ешчина. Значи, се работи за стимулација долу на, на проприрецепторите и за баланс. Така. Значи, затоа што многу вежби се со изфрлање за, за стимулација на рамотежата, понатаму. Ајде, следна фотографија. Значи, ова е, ви имам покажано, фактички таа особина која ќе видите како е права на наредната снимка. Значи, ова е дете кое има сколиотичен став и лошо држење. Така, се гледа. Значи, да. И ќе видите како таа... Основно е само не да го пуштите детето да вежба. Значи, вие треба да го да му покажете што треба да коригира и како тоа да го направи. Значи, ова линија прекршена. Прекршена е горе кај рамото и прекршена кај стомачето. Значи, таа треба скроз да е права за да биде телото право. Значи, тоа значи дека имате колапс. И дека ова може да доведе до сериозна сколиоза ако не се коригира. И ќе видите како тоа девојченце сум го научила го научив како треба да се држи на редната снимка. Следната фотографија, може веќе да ја пуштите. Ево. Значи, тоа е истото, истото девојче во размакот е на минута. Так. Значи, како значи, треба само, и таја... Самото исправување. И јас и покажувам вежби со кои таа ќе се научи ова постојано да го прави. Така. И тоа ќе и влези во навика и готово и понатаму нема да имаме проблем. Добре, може ли наредниот слайд да одиме малку побрзо? За да имаме време да ги дообјасниме. Да. Значи, ова е, значи, една пациентка со една ваква сколиоза и со една вакво лошо држење. Така. И наредниот слайд ќе видите како во тек на терапијата, значи, како изгледа вежба за корекција. Така, ајде да го видиме, бидејќи да можеме да завршиме точно значи, навреме. Како изгледа истата пациентка така. Во тек на терапија. Значи, таја ги како се поддржува само значи, со во текот на вежбање. Само во вежбањето, така. Гледате како го подига и таа диши. Гледате, значи го подига рамото горе и напред, левото. Десното ја извлекува раката. Така. И оди малку према назад и ги стимулира ребрата од десна страна, ги потиснува, значи ги потиснува, ја потиснува сколиозата во наспротивната страна. Имаме сосема една друга слика. Значи, ова е една сколиоза преку 50 степени, кај девојченце во интензивен раст. Вака изгледаше кога дојде кај мене. Така. Значи, ова е сегашната состојба. Добро. Понатака. Понатамо. Ке видите и во друга позиција. Значи, ова е гипозитетот. Огромен. Значи, кога се наведне, имате една огромна грба. Ова е сега. Значи... Јас се надевам дека уште ние... Ова е... 6-7 месеци толку. Так, меѓутоа што тоа што летниот период не беше баш многу редовна, така да и ова е нејзиниот изглед странично на првиот преглед и сега ќе го видите сега. Ево, на вистина големи промени, така? Понатака. Ајде, и ќе ви ги покажам нејзините рентген снимки. Значи ова е рентген снимката 16-та година е направена, 2016-та. Така. Девојченцето е лекувано, не е кај мене лекувана, не е битно. Така. Лекувана е со корсети, нешто правила вежби, не знам, не е ни важно. И сега, значи, горе 18 степени, долу 7 степени, за една година, значи, таа така. Дојде, наредниот слайд ве молам, значи, за една година, таа дојде во ова состојба кај мене. Значи, така. Значи, од 18 степени за една година се влоши, дури не цела година, 10 месеци така. Мислам, на 42 степени, а долу од 7 на 31. Значи, тоа беше, значи, дојде во катастрофална состојба. Значи, пред, во фаза на интензивен раст. Значи, мало девојче. Така. И ќе видите за 6 месеци, значи, после 6 месеци е направена снимка, таа е сега во ова положба. Така.
Значи има горе, голема разлика. Горе е на 31, долу е на 18 степени. Значи, меѓутоа, далеко од тоа да сме задоволни од ова. Так, треба да меѓутоа, за 6 месеци мислам дека треба да сме задоволни и треба да се, штом се оди значи, прогресивно така. И се се прават терапиите како треба, би требало да има резултат. А сега ќе ви покажам, ево ова е нејзиниот профил. Значи со тоа тенденција имам да кифозата уште ја зголемам, значи да не биде изравната. Значи катастрофално е кога ќе ви бега многу према напред. Ова ви е една помала сколиоза која не изгледаше баш многу добро вака на преглед. Значи, ево имате тука 2013 година со 21 степен, со една малку поголема ротација во лумбалниот дел. Значи, 2015 ви е ова, значи, таа е коригирана. И 2016 или 2017 ми се чините последната снимка. Така, да ја видите. Може да пуштите. Ево е. Значи, ова е има... веќе целосност излекувано? Па, мислам. Така. Има уште една мала ротација. Мислам дека јас им препорачав идат од време на време на, така, на, да, само некој на некоја контрола. Така. Меѓутоа, девојчето е практично. Значи, со една мала сколиоза вака може скроз да се искоригира така. И не треба да се чека да дојде до тука. Так, до... Нели така? Значи, секогаш треба, никој не треба да е суетен, значи, и да побара и помош, и совет, и така натаму. Јас се ова, знаете, ретко кој се посветува на еден проблем. Значи, јас сум се посветила на тој проблем. Години размислувам и сум почнала со квантна медицина, со биорезонанта терапија, само заради овие сколиози. Значи, за да им го најдам, да најдам начин како на тие деца да им помогнам, затоа што конзервативниот третман дефинитивно е најдобар третман. Не е исто. Знаете, кога сте млад доктор, како што јас сум била, и загрејана за хирургија, значи, вие само гледате, знаете, сакате што повеќе, мислите дека со операцијата е трајно решение, дека е добро решение, дека е најдобро решение. Меѓутоа, со годините, кога ќе стекнете огромно искуство, ќе видите дека не е и кога ќе почнат да ви доаѓаат пациентите кои се оперирани после 10 години, после 15 години, после 20 години. Јас првата операција сам направила 89-та година, самостојно. Мислам, иначе имам пред тоа многу асистирано и работано и така натаму, но меѓутоа самостојно, 89-та година, има многу деца оперирано со сколиози. И сега дефинитивно, према мене, сколиозите треба да се оперирани, да се оперираат само оние кои се конгенитални. Така. Значи, оние кои се заради вродена аномаличност која е настаната во период на гестација, првите три месеци во развојот, значи интраутерино, затоа што тука вие со конзервативно лекување не можете може да се реши. Правите, јас тоа некогаш го правам за да добијам во време, затоа што тие деца и да ги пратите, затоа што сите конгенитални не треба да се оперираат, некогаш имат, си имат некоја рамнотежа и се излекуват и без операција. Затоа треба не да се брза да се види, меѓутоа, ако се види дека се влошува, треба да се интервенира. И сега, тој недостаток, што вие треба да интервенирате многу пати, затоа што обично се тоа мали деца, треба да интервенирате многу пати, не можете дефинитивно да направите интервенција. Ќе направите една, после 6 месеци втора, после една година трета, некојаш и 6-7 пати треба да се... За да спречите вакви огромни деформитети, нели така, кои можат да го загрозат животот. Такви големи деформитети прават кардиолошки, циркулаторни и респираторни проблеми и го скратуваат векот на живење, нели така. Доктор Обена, значи, од сето ова што денес го говоревме, да донесам еден заклучок дека родителите и текако треба да внимаваат на своите деца, да ги приметат навреме оние симптоми кои што ги кажавте во однос на млитавото држење, на одењето, на искривувањето на чевлите. Значи, и кога веднаш ќе забележат такви промени кај детето, да реагираат, за да не чекат да дојде до сколиози од ваков
степен, како што ги прикажувавме и на фотографиите, да мора потоа нели детето да се мачи, да носи корсети, да мора нели толку време потоа да му се посвети на проблемот за да се решава. Кажавме, може и тоа да се реши, меѓутоа зошто да доаѓа до степен на толкава сколиоза, кога може навреме да се диагностицира и да се реши проблемот. Се надевам дека се тоа што го говоревте и вие, ќе им биде од корист, па некако да подигнеме и свесноста повеќе на родителите, ајде ако не децата веќе како што рековте може би се кријат, меѓутоа и тие да почнат повеќе да внимаваат на своите деца, да забележат навреме. Па така е, меѓутоа е навистина е тежок проблем, затоа што години треба да се решава. Меѓутоа треба, како да ви кажам, да им се даде една поддршка и на тие деца, и на тие родители, затоа што ситуацијата е тешка, затоа што гледат како нивното дете секојдневно се искривува и одат кај еден, кај друг, кај трет, секој различно ќе им каже. Тука треба и да се внимава према мене првиот контакт, кога ќе се види голема сколиоза. Значи, прво тие се шокирани, што има детето сколиоза, а друго вие одма му кажувате, одма треба операција. Значи, треба сепак малку да има повеќе етика, значи и во пристапот. Затоа што некојш идат со плачење кај мене, знаете. И не можам луѓето да ги смирам. Значи, после кој ќе видат дека работите тргнуваат, се охрабруваат и децата се охрабруваат. Значи, и секој сака да му посветите внимание, должно внимание, за да може сета таа обврска со вежбите да ја свати како задоволство да биде, да не биде оптоварување и се да се заврши како што треба. Доктор Албена, ви благодарам што одвоивте време на овој празничен ден да бидете дел од ваш термин. Ви посакувам успех во она што го работите, значи што на што повеќе дечиња да можете да им помогнете да се изборат со сколиозите. И секако ви посакувам уште еднаш среќна и успешна година. Благодарам. Почитувани гледачи, тука денес ќе ве поздравам и јас, значи како што знаете, секогаш за оние гости кои што се дел од ваш термин, ако имате некој ваков проблем и ако сакате нели да стапите во комуникација со нив, ќе можете да се јавите во телевизија Сонце. Ви посакувам убава, пријатна празнична вечера. Ние се гледаме на 15 јануари во живо и се надевам и ќе имаме интересна тема, интересен гостин во студиото и секако изненадувања за вас. До тогаш во сам во убаво расположение, имајте добро здравје.